Поздрав до сите! Ова е 20-тото издание на Тајната на успехот. Тајната на успехот е серијал подкасти за женско предприемништво, која е дел од проектот Национална платформа за женско предприемништво, кофинансиран од Европската Унија. Во денешното издание на Тајната на успехот имаме уште интересна личност, прекрасна дама, која препреките во животот и предизвиците и се мотив за поголем успех и за поголем развој. Вие представуваме Анита Атанасовска. Анита, добродојдовте во Тајната на успехот. Добро ве најдов, благодарам на покана. Вие имате богата и разновидна кариера во повеќе области. Меѓутоа, еве да започнеме со она што е најважно кај вас, а тоа е отварањето на агенција за недвижности во изминатите неколку месеци. Да почнеме од каде идејата за отварање на агенција за недвижности? Така, значи идејата пред се сосема случајна, можеби не е ништо случајно, но за мене беше да. Од секогаш сум сакала да основам своја компанија, но никогаш не знаев, лутав што конкретно сакам. И така, барајки стан да си купам за себе, некако почнав да препорачувам и на мои блиски, пријатели, околу луѓе што ги познавам, и така почнав јас да продавам станови. И од тука дојде идејата, па зошто да не основам своја компанија, бидејќи јас за многу кратко време што продадов неколку стана, заработив многу повеќе од тоа што е мојата плата. И пред се имаше предност што немаше некоја голема инвестиција за да се основа компанијата. И така дојдов до идеја пред неколку месеци да ја основам компанијата. Рековте дека купувавте стани и ги препорачувате на пријатели, меѓутоа сепак мора и од другата страна да имате своји пријатели или своји соработници кои ги нудат тие станови или и други недвижности нудите освен станови. Да, некако познавам, околината ми е таква, некако познавам многу луѓе и што се инвеститори, и што ми се пријатели, кои што градат, и некако непосредно сосема случајно дојде така до некоја близко за да се охрабрам и да направам прв чекор. Колку зголемувањето, еве малку за оние што ги интересира, колку зголемувањето на цените на градежните материјали се одразува на цената на становите на метар квадратен? Исто така и на деловен простор, но... Да, секако, може би знаете, сега некако све е качено и железо и метар квадратен стан, така да без разлика што е цената зголемена, значи има побарувачка голема. Не знам, еве сега периодот дека некако сум доста посветена во тој дел, премногу отидоа нагоре, дури можам да кажам 30-40% се качија цените по метар квадратен, но тоа не значи дека нема продажба. Има и продажба, има и станови, се нуди на пазарот. Тоа значи дека за секој производ, за секоја услуга си има свој клиент, си има свој купувач. Нема, јас вака да кажам дека нема производ, пошто јас стан, што не може да се продаде или што нема купец за такво нешто. Па веројатно со ваква позитивна енергија, со ваков оптимизам, веројатно ги продавате станови. Да. Еве, да се вратиме на почетоците. Вие, додека разговаравме, додека се договаравме за ова гостување, кажавте дека имате искуство како комерцијалист, како менаџер, како координатор на проект и уште многу занимања кои што се дел од вашата кариера. Но интересно е тоа што вашето образование започнува со факултетот за физкултура. Точно, јас сум бивши спортиста и некако таа страст кон спортот ми остана и до ден денес. Тоа учев, тоа студирав, но сега сум по некој друг пат, но не значи дека тоа си остана некако тука страста кон спортот. Тренирав ракомет со атлетика и
така таа некоја самодисциплина, таа некоја желба за победа остана и до ден денес во мене. Но ето животот те носи во некој друг правец. Подоцна сфатив дека не се гледам во спортот, дека повеќе ги сакам овие менаџерски работи и така. Имам големо искуство, скоро 25 години. Продажбата некако ми е примарно, да кажам. Најмногу се наоѓате. Се пронаоѓам. Работата со луѓе исто така многу ме исполнува. И тоа некако све допринесе да дојдам до овој степен. И така, некако со текот на времето се едуцираш на други полиња, напредуваш и... Споменавте едукацијата. Вие за овој период од повеќе од 2 децении додека работевте, паралелно се обучувавте, посетувавте одредени академии, курсеви, обуки, се она што може да ви помогне. Какви се резултатите од посетата на таквите школи? Да, пред се за мене, нели, ако сакаш да си успешен, без разлика мора да се едуцираш. Без додатна едукација не е само да го завршиш школството, факултетот, нели? Потоа е многу поважно за мене тие постедукации да се посетуваат, нели, доколку имаш можност, но еве сега и ги има тие без разлика, нели, на сите околности и корона што ни се случи. Јас баш во самата корона запишав курс за маркетинг и за пиар. Да се искористи моментот и времето што не може да се движи. Точно. Значи сега е толку многу достапно и има толку многу и курсеви, и академии за дополнителни, нели, тие едукации, што ми е драго што ете јас може би сум таков човек кој што сака секогаш нешто иновативно да учи, да осознава. Зборуваме за обука, за едукација. Да. Со тоа личноста, професионалецот се надградува, добива нови знаења, нови вештини. Но дали за да има едни лидерски способности, една личност, во случајот жена, дали тоа треба да го има во себе или може да се научи во текот на незината кариера? И како може да се научи? Добро, да, предност е, нели, некои викаат се раѓаат лидери, значи не е баш така. Многу е важно таа работа на себе. Значи не може секој да биде лидер. Може би некој сака да биде воден. Значи има и тука, нели, разлика. Значи сепак има нешто што... Има нешто, да. Јас не знам, од секогаш сум сакала да бидам лидер. Прво е важно да бидеме лидери за себе самите, па за све останато, според мене. Добро, вие сте го имале и добро го користите сите овие едукации што можете да ги направите за да ги збогатите вашите вештини како лидер. Колку еве сите овие професии што сте ги поминале во изминатиот период, во изминатите децении, ви помагаат за да дојдете еве за да работите со недвижности. Да. Па ми помогнало многу затоа што нели напоменав дека генерално работев продажба и работа со луѓе, што нели недвижности е токму тоа. Нели работа со луѓе, затоа што малку е, да кажам, не е толку тешко, али не е толку едноставно сигурно. Али пред се треба според мене да се сослушаат луѓето што всушност они сакаат. Значи не е само тоа што ајде да го понудиме или да го продадеме или стан или објект или без разлика. Значи многу е битно да се сослуша човекот што всушност он сака, да се погоди тоа што нели него му треба во моментот. Тоа е некако клучното за оваа работа. Колку организациите на жени, еве во случајот Националната платформа за женско предприемништво е вистинско решение за спојување на жените предприемачи, нивно вмрежување, размена на искуства, знаења. Да, како е вашиот став? Да, многу ми помогна.
баш присуствував сега на последниот самит што беше. Прво се инспирирав од сите тие жени колку се они успешни, мокни, од нели каде започнале, каде се сега. Мене искрено тоа ме инспирира. Јас се радувам на тојот успех и ми е драго што има толку многу жени во Македонија кои што и се успешни и како во професијата и како нели мајки, како личности комплет. Како личности пред се. Запознав прекрасни жени таму. Ето имаме дури и взаемна соработка со неколку од нив, што ми е многу драго. Многу помага за општо, генерално за добивање дополнителни знаења, за размена на искуства, да не се плива во некои води, неко директно да може да го добиете патот каде што треба да се оди. Имаше исто така и многу едукативни програми на самиот настан, што мене лично ми помогна, ме мотивира за да нели продолжам понатаму. Сметате ли дека жените го имаат вистинското место како професионалци во нашата држава, во нашето општество? Дали тоа што сте жена, за целиот овој изминат период ви представува предност, некогаш пречка, или нема разлика, треба само да се биде професионалец? Нема разлика, да. Точно е дека прво треба да се биде професионалец, но за жал во Македонија и таков ни менталитетот на нас. Нели жена кога е на некоја одговорна позиција или директор, некако не се гледа баш така едноставно. Генерално нели машката популација е позастапена за жал, нели во тој дел, но некако со текот на времето сега работите се менуваат и мислам дека ние жените сме многу поспремни, да кажам, поорганизирани за да функционираме безпрекорно и на раководна позиција, но и во другиот дел, и дома, и со семејството, и со фамилијата. Тоа е многу тешко да се менаџира, мислам тешко. Додека мажот, нели, кај него му е малку полеснително, он си е на раководна позиција, не векам дека сите се така. Дали сте били во ситуација, една од нашите гости рече дека кога маж ќе сгреши, се случило, се работи, се греши, но кога ќе сгреши жена, затоа што е жена сгреши. Дали сте дошли во таква ситуација? Па јас не сум имала нека таква, не знам, ситуација, но веќе кажам во сега, бидејќи нели ја отворив компанијата и се сретнувам повеќе со мажи, градежници, нели, па некако малку се вчудоневидени како една жена нели доаѓа и така натака малку тука, но пристапот е сосема окей, така малку нели прво ќе се насмеат, жена нели убава доаѓа сега тука. Да, има и предности, ама има и мани. Не е сега. Се менува фактот дека ако е убава не значи дека е памета. Сега и може и двете работи да ги има како карактер. И така и треба секогаш. Што е ова што ве вади од колосек, додека нели работите, а што ви представува задоволство? Да. И во однос на, и во однос на клиентите, и во однос на соработниците? Па знаете како, ме вади од колосек тој непрофесионализам некогаш. Може би тоа, не да кажам подценувачки како жена, нели, кога ќе закажеш и ќе отидеш на еден состанок, малку те гледаат па не подценувачки, но како да немаат некоја доверба, нели, како што кажавме, не значи ако си убава дека си е паметна. Од тој аспект некако тоа мене ме вади од колосек и тој непрофесионализам. Закаснување на состаноци, договарање, сме се договорили едно, излегло сосема друго. Некако тоа не ми се допаѓа искрено. А она што ви прави задоволство? Па задоволство нели, задоволство е добра склучена сделка, нели, доколку
сите се стремиме кон тоа, нели, да биде соработката успешна, продажбата исто така. Крајниот резултат е секогаш тоа што ме Толку би било можно да ако измислат временска машина да се вратите 2 децении наназад, што денешната Анита би ја советувала Анита пред 20 години за полесно да плива во професионалните води. Советувала уште тогаш да отвори своја компанија. Да не чека толку. Да, но не е доцна никогаш за ништо. Добра, ама го немавте сигурно ова искуство, што имате овој период. Точно, но не би го имала ова искуство, но би ја советувала, јас и сите ги советувам, и можеби ова ќе го гледаат и малку помлади жени, да се охрабрат и значи без разлика на сите околности пред се да веруваат во себе, да основаат своја компанија, да работат за себе, зашто тоа и како е важно за нив самите. Тоа за нас жените, да бидеме, нели, да не зависиме од никого, туку да бидеме сами на своето. Тоа е многу важно. Сепак потребна е и поддршка од семејството, од најблиските, од роднините, од пријателите. Поддршката е важна, но не е и главен фактор. Ако една жена има своја цел, ако знае што сака, се склопуваат. Значи најважна е поддршката што имате самите за себе. Точно, и вербата во себе, тоа е најважно. Кои се плановите за наредниот период? За наредниот период, јас, нели, би сакала да се проширам, не само тука во Македонија, да работам моментално во Сум, во Скопје, нели, имам своја канцеларија. Би сакала да продавам, да кажам, повеќе јужна страна, нели, некој кој може би сака да се пензионира, па да иде на море да живее, да има убава куќа, викендица, бидејќи така на пазарот стои, има исто, со истиот буџет они може да си купат викендица дали во Охрид, дали во Грција, дали во Хрватска. Бугарија. Зборам за, нели, по-нормален буџет, доколку. Да, зашто да не, мене ми е тоа цел, да се проширам, да соработувам и со други агенции кои што се надвор од Македонија, да имаме една заедна соработка, да се продаваат и, нели, недвижности и надвор од Македонија. Да. Амбицијата, упорноста и храброста се едни од основните елементи за да се успее. Јас мислам дека Анита ги имаш тие елементи, ти посакувам успех во натамошната работа и се надевам дека во некоја друга прилика ќе зборуваме за нови успеси. Ви благодарам многу, многу убаво кажавте, тоа е така. Да. Благодарам пред се на поканата, баш ми беше пријатно. Јас сум така прв пат во, да кажам, на пред видео. Да, прв пат сум гостинка ваша и ми е многу драго што го споделив моето искуство. Се надевам дека некој ќе се инспирира од овој разговор. Ви благодарам уште. Благодарам и на вас.